Значи, ете, го имавме на телефонска линија или по скайп нашиот колега од телевизија Сител Маријан Ников, со него си поразговаравме во врска со Европското првенство. Тоа веќе е втор наш разговор во текот на овој серијал заедно на Европско. А сега го продолжуваме разговорот со нашиот гостин тука во студиото, ракометарот и левото крило на машкиот ракомете Суперлигаш Прилеп, тоа е Христи Биковски. Каде завршивме, мислам дека околу ова чудово што се случи Данска со Франција, тука што можеме уште нешто да додадеме, покрај ова што го кажа Ников, Данци ве бараме некоја слаба точка, сигурно нема слаба точка, меѓутоа, дали Французи пак нешто покажаја како вредност? Покажаја карактер, што му 4-5 разлика, мислиш? 5 разлика, 27-22. Покажаја карактер. Тие мораја да победат. Мораше да победи Франција. На вистина, една лавовска борба. Лавовска борба, карактер. Со љубов играат. Се бореа до крај. И голманот доста одбрани. И голманот има одбрани. И тоа е еднак мора победа. А данес не во кожата на Исланд? На Исланд, тоа. На трибина цело време да навиваш до самиот крај и да си убеден дека готово, завршена е работата, да. А всушност не. 60 минути се и никогаш не можеш да знаеш што би се случило. Искрено сакав да оди Исланд да има нешто ново. Франција, знаеме, долги години е во завршните фази на собира медали, многу медали. Една торба медали има сигурно. Има пример, Карабатич има 4 олимпијади, мислам, тоа се 16 години, тоа го нема никој играч. Има доста медали Франција. Јас искрено сакав Исланд да оди, но што е тука е. Што би си за Карабатич го спомна? Како стил, начин на игра? Најкомплетен играч, мислам, моментално. Тој како стари и така е подобро и подобро игра, секоја чест, јас би кажал. Но, затоа и французите вака идат до самата завршница. Тие менуваат генерации, но секогаш го имаат Карабатич. И не се забележува тоа. Тоа е многу... И не се забележува некоја промена на генерациите, како што е пример кај нас. Да, тоа сакам да кажам. Или пак во Исланд, тие го имаат Палмарсон, беше позитивен, но... Имаат уште подобри, кои што играат во втора или трета лига. Ајде сега да не го знам точно презимето, Айргурансон, тоа крилото. Прв пат во неговиот живот тој игра на едно европско првенство, а знам дека ќе направи сега кариера, на 27 години ќе го видиме во некој силен клуб. Или ајде да зборнеме за играчот на Фуксе Белен, Лимберг, кој што на 40 години игра и сега како тие што добиле шанса во репрезентацијата да не играат кога овој влегува и дава максимум. Так. И колку и да си млад и да имаш 17 или 18 години, истото и за тебе важи. Например, колку би било убаво да има наша репрезентација барем уште двајца како Лазаро. Каде што Биковски, Митев или другите помлади сега кои што добиваат шанса во репрезентацијата, сигурно ќе сакаат да се докажат. И затоа Франција стигнува до самата завршница секогаш. И не е ни чудо и ако биде шампион и покрај тоа што јас сметам дека финале Данска Франција и французите ќе го загубат финалето, ама се сложувам со тебе. Биковски ги спомна Николче од Македонија, овие нова генерација која што доаѓа, еве Митев и уште некои други. Што мислиш да се задржиме малку и на нашата репрезентација? Да. Што мислиш за нова генерација, ги познаваш? Да, ги познавам. Тие што настапија? Лично. Па речи си сите слегува во игра. Да, ти сум играл со делом нив, против нив сум играл. Ова е прв пат за нив, така, мисля, че ни прво. Сигурно прво европско, или големо надпреварување. Големо надпреварување и некој има притисок што како... Не е лесно да се излезе таму на тој парк. Но мораше. Како според тебе, Христи, каже ни твоје размислување, како треба да се калат младите ракометари за тие во наредното европско првенство или светско, или во следниве баражи кои што не очекуваат? Едноставно тие да се покажат малку.
совети, советите од тренерите да ги слушат, да тренираат многу и чекор по чекор да стаса до ова што е целта. Еве, Митев не остави некој впечаток, да. Само што влезе, го даде тој гол на специфичен начин, како што прават и овие големи репрезентации и ракометари, му честитаа сите. Тој прв пат го слушнавме Митев во репетацијава. Тој играш на Бутел. Од каде е тој? Мислам дека од аеродром почна. Скопјанец? Аеродром, да, Скопјанец. Дете кој е посветено многу, кој тренира многу. Кадетски репрезентативец. Кадетски репрезентативец, беше 17 години. Беше дали од ова европско, беше овде. Така последно што беше светско во Скопје. Да. Кадетско. Во секој случај ова потенцијал, сигурно. Потенцијал. Да, сите имаат тие потенцијал што се повикани таму. Знаеме селектор Лазаров со долго искуство и знае да процени кој заслужува во репрезентацијата, кој не, кој треба шанса, кој не треба шанса. Кој според тебе прави чекор на селекторот, на ракометната федерација, воопшто на сите оние луѓе кои што се инволвирани во ракометот, за следниот период да не се прескокне континуитетот, а така, да продолжиме понатаму. Има ли шанси нешто да се промени според тебе? Што е, што треба да се преземе? Што треба да се преземе? Малце е овие што се новите играчи да имаат сигурност во себе, да веруваат во себе. Другото, да се даде поддршка, сигурно. Поддршка, те има и припреми, се собраја порано, тоа е добра работа. Чекор по чекор, мислам дека оди во нагорна линија, по моје. Понекогаш се смета дека и да не се учествува на некое првенство, само генерацијава да се издржи, да се издржи, издурка, точно. И тоа би било добро. Да. Оти, еве сега скоро ќе бидат квалификациве. Нема многу време за подготовки, за смена на ова генерација која што велиме ние смена на генерации. Може би ќе треба да издржиме временски. Да. Треба да се издржи, да се стиснат овај палци, да се тренира. Така. Добро, значи ракометов во Македонија е, ако не е спорт број 1, сигурно дека рамо до рамо и со фудбалот, но некогаш и повисоко, бидејќи многу радост придонесе да има во нашава држава на клубски план успеси, на репрезентативен, на европско и на светско, само олимпијадата недостасува. Што мислиш, младава генерација, како го прифаќа ракометов? Има ли уште интерес за некој да нови сили да дојдат? Кај вас во клубов, па, како има, е? Имаш, мислам, наши дека шо... резултативе се одлични. Кадетски и младински имаме одлична генерација. Тие и тренираат со прв тим. Тие има неколку деца. Школата, мислам дека добро работи, има деца. Има љубов кон ракометот. Останува на времето да видиме што е како. Значи можеме со оптимизам да гледаме во изминато. Со оптимизам, да. И во Прилеп и во Македонија. Има доста школи има во Македонија, нели? Ова на Алка Луиц школи има во секој град, мислам на КЛ 7 исто така. Што стана таму? Прво беше КЛ 7, па сега Алка Луиц. Тоа е, мислам дека раководено и двата се од Лазаров или само? Не, мислам дека само Алкалоите од Лазаров. Сега во поново време. Тоа е од Мукаетов, во ствари, ова што е председател на федерација. А овој другиот клуб се вика сега Golden Art, во името Golden Art. Така ги сменија имената. Има промена на имената. Сега дали може да се очекува овој Алкалоит да се пробие нагоре? Какви коментари тоа има? Кадетските, мислам, репрезентативци. Серафимов е таму, Игор Георгиев е таму. Тие има шанси за во Суперлига, но сега не се знае. Суперлигата, мислам, дека се продолжува. Имаше најава дека овој се проширува Суперлигата. И директно влегуваат 4 екипи од втората лига или прва лига. И една игра бараш. Значи има новина сега. Новина, таа е новината. Новинава, како гледа ракометниот клуб Прилеп на таа новина? Наше... Дали сте засегнати вие како клуб? Искрено, како клуб,
од нас се бара на секоја утакмица борба, пожртвуваност, да дадиме максимум и резултатот само сам си иди резултат. Бичи, до сега прописите беа, пропозициите беа во плей-аут, каде што да, ке настапи Пилеп, меѓу тие шест има да се освои првото или второто место за директен обстанок, третото играш во Бараш. Бараш. Дали тука има некоја измена? Јас ги неам видено нови во овие. Исто и јас ги неам, да бидам искрен, новите одлуки видено, само за ова знам. Сега е тоа, може да се смени. Понатаму ништо не е сигурно. До јуни. Да, имаше измени и претходните сезони. Исто и претходната сезона имаше доста измени. Но добро, и да важи ова што е претходно, да, има реални шанси Прилеп да, да избори обстанок. Да, има значи, реални. Во плей-аутов. Сега имате 6 кола во основниот дел, можете да се одиграат. Да. Првото дали в среда или в четврток се отиквеш дома. Се отиквеш дома, потоа гостуваме на Струга. Па Вардар прв тим ни иди дома, мислам во четврток. Тоа ќе биде добра можност за љубителите на кометот. Ги поканувам сите да дојдат во салата. Иако во малата сала. И не само со Вардари, со Тиквеш и која утакмица да играме, добро би било салата да биде полна, еден ветер во грб за нас, една мотивација. Знаеме прилепската публика каква е, се уште е број еден во Македонија, мислам дека. По мене има и овај Комитич, Кембар и овие другите што се навивачки групи, но му фали на Прилеп в салата универзална. Одигравте таму само два меча во универзална. Само два, за жал, само два меча и продолжуваме во... Како се знајдовте во Салава, бидејќи сепак како нова средина беше одамна, немаше ракомет таму, а публика дојде да ме подржи. Публика, првата утакмица околу 1000 гледачи имаше така полно беше. Беше полно. Како да кажам, кога влеговме прв пат во таа сала, едно пријатно чувство. Пев изненаден тука, знаеме кои ми да настапувале, колку големи екипи. И колку големи надпревари спектакли. И колку големи и репрезентацијата имала и собири тука и утакмици така. И женската имаш. И женската имаш, и женски клуб на овај... Жито Прилеп. Жито Прилеп. Тутунски комбинат, да сала, не се веќаме нас. Сала со историја, огромна историја. И сега ние влегуваме тука, треба тоа да го продолжиме, нели? Што е тука? Се надеваме дека се враќаме повторно таму. Штета што беше многу кратко. Многу кратко. Вашето да. Престојување таму со тренинзи и само два натпревари. Да, само еден месец. Добро, сега како подготовки ве ги оценуваш на Прилеп зимски ве подготовки? Како поминае? Тренинзи имавте да, доста напорни и 4 меча до сега. 4 меча Петански. Имавме, 2 со Неготино, 2 во Лесковац, гостувавме. Одлично овие припреми течат. Мислам дека ова трета недела. Немам што многу да кажувам за припремите. Нормално зимски припреми е тежок, малце тежок период, кој е многу потребен за понатаму во овај во сезоната. Подготовките се најбитен овај делот од сезоната и так, како на тактички план, на кондиционен, на технички план. И... Како ќе се подготвиш, така и ќе играш. Та, точно. Како тренираш, така играш. Да. Што мислиш за стручниот штаб предводен од Горан Кузмановски? Дали дава тешки задачи? Па, добро. Има некоја, овај Горан Кузмановски, знаеме кој е, има долга кариера, голема кариера, и во странство. И во странство, и тука, и како тренер, ова му е, мислам, втора година тука во Прилеп. Тешки задачи, нормално, има тешки, има и лесни задачи, но повеќето се тешки. Дали го разбирате во неговиот поглед кон ракометот, да, неговата ракометна филозофија? Да, веќе имаме еден систем, кој го играме, овај систем на игра, кој почна сега да функционира многу добро, по година и пол тој функционираше, но сега, како да се зголеми таа функција, па шо е тука, ќе видиме шо понатаму. Нас пријатно не изненади ова вест од Лесковац, дека на првиот натпревар водевте првото полувреме 3 разлика, на крајот домашните само со еден гол победија, Дубочица, а на вториот меч пак нерешен резултат, против еден навистина познат клуб и од минатото, Дубочица, а и сега
клуб кој влезе во плейофот на таа највисока лига во Србија. Точно. Аркус лигата. Да, одлична екипа, спремна екипа. Мислам дека второ место е во групата. Групата, да. Првиот надпревар на полувреме губевме 6 разлика. И направивме 6-0 серија. И се изеначивме и после се играше гол за гол и така последната секунда примивме гол. Што е тука е... Значи дадосте силен отпор на таа силна екипа. Да, сакам да кажам дека мислам откако е ракометниот клуб Прилеп, тие се најдобри две утакмици изиграни како колектив, како екипа на РК Прилеп. Функционираше системот, одлично напад, одбрана, транзиција, голманите. Така. Гледам дека меѓу стрелците на вториот меч и од двата клуба највисоко си ти со 10 гола. Да, со 10 гола. Па каква беше играва на вториот меч? 30 спрема 30. Да. Од левокрилнава позиција. Од левокрилната, од тие беа голови од контри, од позиција. Јас ја пофалил одбраната, одбраната мене ми овозможи да давам. Значи од тука тргнува се. Да, од тука тргнува се. Имаме добри, прекрасни одбранбени играчи кои имаат грешки, доста грешки, а и се млади играчи, кои играат на 3-4 позиција, тие се, таа е најтешката позиција, тие се лидери во одбраната, тие ми овозможија да имам 10 гола на утакмицата. Исто така и левбек, тука беше Шоковски, исто и тој многу ми помогна, и новите играчи што се овај, Марио Гичев, од Охрид што се врати, Данијел Антоновски што се врати од Босна високо исто и тој. Така да, како колектив, одлично функционираме моментално. Дали Прилеп ќе биде подобар од есента, бидејќи двајца дојде од Кавадарци, да. А го немаме пикерот искусниот Александар Тренчевски? Да, јас со сигурност кажувам дека Прилеп ќе биде подобар во овај наредната сезона. Имаме прва утакмица со Тиквеш, една интересна утакмица. Ќе видиме што ќе биде. Како се снајдоа новиве од Кавадарци, што дојде? Одлично, имаше повреда. На бековска и на пивотменска позиција. На пивотменска, да, ова е Марко Трајковски, имаше некоја незгодна повреда, но мислам дека со струга ќе се врати. Марио Гичев одлично се снајде, тој е среден бек, тој ја води екипата, не и среден бек. И тој на првиот меч со Дубочица гледам дека најефикасен заедно меч, со Чатурија. Да, точно, тоа. По 7 гола. Да, тие беа најефикасни на таа утакмица. Одлично се снајде за краток период. Тука е понатаму како што иди времето ќе покажи се. Тренираме и одиме во нагорна форма, во нагорна линија. Што ќе биде клучно за ракометниот клуб Прилеп за да остане во суперлигашкото друштво? Дали тоа што сте веќе хомогена екипа која што неколку години работи заедно, тука е искуство и младост и советите од тренерот Кузмановски? Што мислиш, што ќе биде пресудно сега во регуларниот дел од сезоната, што остануваат колата и сигурно дека Прилеп ќе игра во плейаутот? Па како што кажа ти, хемијата на екипата, системот кој почна да функционира добро, другарството во екипата. Така. Ова неискуство во многу мина вела дека е голем минус за екипиве. Кај вас млада екипа, претежно, освен Чантурија, тука и уште два тројца други. Да. Сите другите се млади, па и најмлада екипа воопшто во цела Суперлига. Па моментално само Чантурија е, мислам, 38-39 години. Да, другите Тренчевски се, бидеќи замина. Да, другите се сите млади играчи, но денеска, како што не учи нашиот тренер Горан Кузбановски, нема млади, стари, има и добар и лош. Нели? Мислам дека како најмлада екипа, точно најмлада екипа, имаме желба и мотив за работа. Одлично се снајдуваме на тренинзите, на утакмиците, се подобруваме и останува да видиме. Првиот меч рековне среда или четврток, сега некаде пишува среда, некаде в четврток, уште нема делегирање. Нема делегирање. Извршено, но без разлика на тоа, со Тиквеш и на цврста екипа, Тиквеш со нив секојаш дуеливе по еден разлика. Да.
секогаш плюс или минус. Тесни дуели. Да најавам една интересна, тешка, тврда утакмица. Двете екипи сакат да победат. Јас можам да зборувам во името на мојата екипа дека се спремаме за тој меч, дека сме максимум спрем, мотивирани, спремни и одиме на победа. И неко во врска со твоја кариера, и ти си еден од овие млади играчи. Да. Докаде стигна, дали си задоволен од собствениот развој? Моментално, откако си дојдов во Прилеп, играв во Вардар предходно и во јуниор Кисела Вода, мислам дека најголем напредок, најдобар чекор напред што се врати во Прилеп и со доаѓањето на Горан Кузмановски, ни го кренав малце нивото, но никогаш не е доста. Треба работа, дисциплина, посветеност и така. А како беше во Скопје? Скопје е место каде што доаѓаат многу и од странство и од цела Македонија, но за да бидеш повикан во Скопје треба некој квалитет. Во 2013. Никој не е случајно там. 2014 така. Прво, сега накратко да кажам, започнав во школата на Макаловски. После на Макаловски е едно големо име. Едно големо име, ракометно сите го знаеме. Долг стаж во репрезентацијата на светски европски. На светски европски, да. Потоа во ракометниот клуб Филип, што беше тука, тренер ми беше Александар Таневски. И откако појдов јас се формира некоја академија на Вардар. Вардар ја зеде таа под нивно име. Академија, ракометен клуб Филип Вардар, ракометна академија. И имаше селекција од сите академии, по двајца, по тројца, на ниво на цела Македонија, имаше тренинзи во Скопје, 3-4 тренинзи, и потоа се одлучуваше за идната сезона кој ќе биде повикан. Јас бев, имав стеќа, бев повикан и така се задржав 4-5 години во Вардар, кај што Вардар тоа ше освои и Лига на шампиони во 2017 ми се чини. Потоа бев префрлен во вториот тим, кај што се задржав една година, Суперлига, немав голема минутажа и во договор со тренерот бев пуштен во ракометниот клуб јуниор, кај се лабода во првата лига, кој се поминав таму една година и се борев мисто така за влез во Суперлига. Но не успеавме. Зошто на левокрилна позиција или воопшто на крилна, да. Дали може би тука влијание имаше Гоце Макаловски? Не, на почеток... Тој цела кариера е помина на крилната. На крилна позиција и одличен пеналџија, да нагласам. Започнав како бек, лев бек, среден бек, така беше и во Филип, така како бек и Бојдов и во Вардар. Но тренерот тогаш ми беше во Вардар Слободан Чивлачки. Така имаше тренинзи, пробај шутни, открило ми, викаше, пробај шутни. И така почнав и ја засакав таа позиција и ете, до ден денеска. Добро, сега да се вратим на Европско првенство. Верувам дека не пропушти ништо значајно од Европското и покрај овие обврски на сотренинзите. Сотренинзите само Хрватска ја пропушти. Да, Хрватска ја пропушти вчера, не ја гледав. Снимана ми е. Имам нерешен резултат. Да, нерешен резултат. Против... Морам да ја гледам таа, не сакам да ја пропуштам. Значи може и сега и лесно и снимки да се гледаат. Да. Зборуваме за овие репрезентации, но Шпанија некако најмалку ја спомнавме. Ајде феноменот Шпанија за селекторот, изборот негов, кој игра, кој не игра и зошто во Шпанија? Искрено, шпанската репрезентација е најтехнички и тактички подкована, но тренерот, не знам, има некој карактер, не ги повика некој играч и Душебаев, не ги повика, ми се чини уште. А Душебаев што значи? Душебаев значи, мислам, е одличен играч, може би и најдобар на шпанската репрезентација. На негово место е Гурбиндо повикан, има и некои нови млади играчи. Прилично анонимни. Анонимни, да. Кои се покажаа во одлично светло и полуфинал. Како дебитанти се, пример Касадо, средниот бек, како дебитант, тој е носител на играта, прво европско првенство, мене ли? Чудно.
Што се случува сега? Нови играчи се појуваат и веднаш звезди сакаат да и успеваат да станат. Успеваат да станат. Тоа е до карактерот на тренерот кој со своето искуство или со своите медали што ги има се одлучил, може и таму има промена на генерација, мислам дека и при крај Канелјас, Раул Ентрериос си замина, па мора да има замена за тие играчи. Да, меѓутоа, колку е важна довербата од тренерот или во овој случај селекторот да. Кон тие што ги избрал? Важна е секако поддршката од тренерот, кој му оди одлично, дури стигна до полуфинален или со тие нови играчи. Така. Сега, завршницата да ја видиме полуфинале, тука еве Ников се определи фаворит Данска на овој прв меч со Шпанија, но вели 50-50 Франција против Шведска. Дали го делиш мислењето? Го делам мислењето, беше во право, се што кажа се беше точно. Јас ипак сум за Шведска на таа утакмица, како една одлична екипа со карактер, видов ми покажа со Норвешка, губеше 3-4 разлика, ми се чини, се врати и победи. Пресвет. Тоа е карактер, добра екипа, имаат лидер Готфридсон, што кажавте ги води тајмаутите. Јас сум за Шведска 50-50, но навивам на таа утакмица за Шведска. Што се однесува до другава, тешка утакмица. Нема да се предадат лесно Шпанците. Во никој случај. Колку што можам да видам, скандинавскиот вракомет некако повеќе ти се допаѓа. Да. Во споредба со овој другиот јужен ракомет што го представуваат Франција и Шпанија. Значи овде имаме Шведска и Данска од северот, да. Шпанија и Франција од југот. Тука кога ги споредме овие да. Вастила. Покрај скандинавскиот ракомет, пред скандинавскиот ми е шпанскиот ракомет, тоа е сигурно омилен ракомет, ми е омилен систем на игра. Имав и прилика да работам со Раул Гонзалес и со Дејвис, кој е тренер сега моментално на Вардар, како школи, мислам дека два пати по 8 месеци работевме со нив. И како беше искуство? Тоа беше прекрасно искуство и од тоа го засакав тој систем, тој принцип на работа. Со што се одликува тој систем? Што е по-карактеристично? По-карактеристично за други? Техниката, тактиката и главата, или мозокот. Шпанците, изгледа најважно е. Најважно, шпанците сакаат точно прецизна игра, нели? Како да кажам, навреме се да биде навреме, а кога се прави акција во напад, исто така и во одбрана. Значи, Раул Гонзалес работеше со... Точно, со, како... повеќе Дејвис Камара. Како млади играчи. Како млади играчи, Дејвис Камара најдолго се задржа со нас. Бидејќи тој беше помошник тренер, имаше улога и во кадетскиот и младинскиот тим да води тренер, дури и во вториот тим. Тоаш кога беше Вардар супериорен тим, кога освои Лига Шампиони првата година. Како делуваат ти на тренинг? Дали се строги? Дали се сосема нормални луѓе? Нормални луѓе. Ние ги замислуваме како некои да, генијалци. Генијалци, си ја знаат добро работата. Сакаат да те научат. Како реагираат ако нешто се сгреши? Ако нешто се сгреши, стопираат и повторно ти кажуваат. Дури не го научиш. Никогаш не се откажуваат. Значи, мора да се дојде до целта. Мора да се дојде до целта, да. Значи, тие сите веруваат сепак во вас, штом толку вложуваат труд, дека може да, да. На крајот да се најде решение за се. Затоа го спомнав овој шпански стил на ракомет и... кога дојде тренерот Горан Кузмановски, истиот стил го сака, истиот го игра стил на овај шпанската репрезентација. Имаме нешто и од Скандинавија, но многу брзо се вметнав во тој систем јас, лично. Од Дејвис и Раул и Горан Кузмановски сега го покажува тој шпански стил на ракомет. Колку е важна овде психологијава, пристапот на самиот тренер, пристапот и на ракометарот или ракометарите? Ние можеме да тренираме, да играме утакмици, но
најдолго овај најфизички спремен треба да бидеш технички, тактички, но најмногу треба психички. Психологијата игра најголема улога во секој спорт, не само во ракометот. Што се случува кога некој обзема, некој трема, како може да се надмине тој момент? Или па нервоза противникот води пет разлика. Со време, тренерот ти дава инструкции, тренерот вика тајмаут, те смирува. Но пред се оптимизмот, самодовербата и со време се стекнува и искуство и психата подобро работи со време, нели? Еве од мое искуство сум видел различити типови на тренери. Горан Кузмановски е еден што јас го прифаќам како еден тренер како што треба да биде, како што си ми замислувам, но во минатото сум видел тренери кои што и кога води екипата и кога одлично игра и аплодира публиката, тие толку гласно, грубо се нафрлаат на играчите и барат некоја грешка и така што изведуваат некои скокови од клупата. Не ми се допаѓа тие. Што мислиш за нив? Има секој си има свој, како појави се некој, да, секој си има свој стил на овај на работа. Нема некој тренер како што кажавте во водат 10 разлика, сакаат 20. Така. Секој сака да победи што е можно повеќе, нели? Но на некој му се допаѓа такви тренери, на некој не. Викотни има. Сето ти сме публиката, пред публиката сцени има, каде што тренерот се извикува на некој играч, да. Играчот само молчи и стои тука како да е некој, не знам каква вина сноси. Дали го оправдуваш тие сцени? Не ги оправдувам, но има играчи кои го прифаќаат то добро, се нервираат, па одат нагоре, од инает, нели овај спортски инает, докажуваат на тренерот спротивното, но има некои играчи кои што се повлекуваат и во обратен смер му трга утакмицата или мечот и тренингот, па и на тренинг се случува такви, не може тренерот само на утакмица или да вика да скока. Тоа започна од тренинги. Подобро би било тоа сето да се случува на тренинзи, а на надпревери да го нема. Но ако тренерот е таков на тренингот, таков и на утакмица, не може да го смениш. Гледаме шпанските тренери колку се мирни, смирени. Тие се пример за ракометот моментално. Што сака на тој начин да постигнат овие тренери, кои може би во минатото остануваат, се помалку ги има, дали со тоа сака да го натераат играчот да игра? Да создадат некој авторитет вештачки? Некој авторитет, може би на тој начин сакаат да го натераат играчот да игра подобро. Не знам, немам... Собствен метод некој. Дефиниција за тие тренери немам. Добро, тука да го привршиме разговорот, уште за прилеп да кажеме што од денеска до мечот со Тиквеш ќе се случува, дали имате уште некој пријателски петти меч? Мислам дека не, немаме пријателски меч. Останува да се спремиме, со ладни глави да влеземе на тој надпревар, мотивирани, со самодоверба и да видиме што ќе биде. Што е со овие седумина кои отсутствува и не патува во Лесковац, имаше... Имаше доста повредени играчи од предходно, така пред да заврши сезоната. Мислам дека некој се враќа со Тиквеш, а некој со Струга, како и да е, со секој се може и без секој, нели? Доволно имате квантитет. Правило, имаме квантитет. Ние би сакали да сме сите комплетни, тоа е полесно за тренерот, полесно е за екипата, да бидиме здрави цела сезона. Да се чуваме од повреди. Кој ќе ја биде шампион, што мислиш, во Македонската лига? Тука, Еврофан Пелистер сега сака да ја прекине доминацијава на Вардар. Но мислам дека Вардар нема тако да дозволи тоа. Мислам, не се знае, 60 минути, пак кажувам, 60 минути топка, еве, гледате што се случува на европски утакмици, па останува да видиме. Да, секако нијанси ќе одлучуваат, нијанси, така покажа и предходниве надпревари. Биковски, благодарам за гостувањето во Заедно на Европско, така се вика наша емисија.
па и ќе оследиме и Европското докрај, но и потоа надпревариве од Лигава, каде што треба да се избори обстанок, прилеп и понатаму да има Суперлигаш. Да, ви благодарам на поканата, чест и задоволство ми беше обе ваш гостин во денешната емисија заедно на Европско. Понатаму очекуваме и други твои соиграчи и од воопшто од клубот Прилеп, да, почесто да гостуваат овде, па да ја запознаваме јавноста со вашите активности и резултати. Та, добро е да гостуваат играчи, да пременуваат... Играчи, тренери и од управа. И од управа, да споделуваат мислења, да прилепскиот народ да слуша за ракометниот клуб и да биде почесто на трибините. Одиме сега со музика.